По стимулативната мерка која требаше да ги охрабри повозрасните ергени и моми да се женат и да создаваат семејство, што ја донесе општина Кочани, меѓу другото како и основен предуслов за зголемување на наталитетот, конечно се склучени два брака и се искористени средствата што ги обезбедува општината. Се работи за бракови во кои барем едниот брачен партнер е постар од 40 години, што е единствен услов да ја добијат определената сума од 30.000 денари за поуспешно заплевување во брачните води. Веќе дадовме поддршка и на два нови брака, склучени брака за лица над 40 години. Неженетите велат дека мерката е добродојдена и истовремено коментираат дека не е во прашање само венчавањето и почетокот на бракот. Токму затоа потребна е долгорочна мерка за сигурна егзистенција и исполнување на предизвиците што ги носи семејниот живот. А дека општината има намера долгорочно да ги помага семејствата оформени на постари години, потврдува мерката според која на секое новороденче му следува пакет производи од 2000 денари. Инаку, женачката и во современи услови станува скапа работа, а за одредени посредници и главеџии и носен бизнис со интернационални димензии. За да се најде невеста од Албанија, на пример, потребни се 1000 до 2000 евра, како за посредниците, така и за родителите на девојката. Но има бракови кои се склучени врз основа на љубов на прв поглед и без додатни издаоци, кои функционираат мощне хармонично и успешно.